претседателе. Колега, ако не ве боли вистината за Македонија, зошто донесовте срамна одлука, ја поддржавте аболицијата нарачана од Никола Груевски, да ја спасат неговата кожа и кожата на врахушката на ВМРО-ДПМНЕ? Срамна аболиција со која што срамна аболиција ви падна и режимот вчера, како што ви пукна бетонот на 24 април, ви пукна бетонот на 5 јуни. Избори нема, додека не се прочистат списоци, додека не се одвои партијата од власта, нема нарачани избори, нема наместени избори. Нема повеќе така, народот повеќе не ви верува. Завршено е со вас од ВМРО-ДПМНЕ. Победата доаѓа за Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата заедно со него.